Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите перфето. Во сач за матење ги ставаме сечканите ореви и мелените бисквити. Ги додаваме млекото во прав и шеќерот во прав. Потоа го додаваме и маргаринот. На ситната страна од рендето во садот рендаме кора од портокал. Го цедиме портокалот во цеделка. И сокот од портокал го додаваме во садот. Со рака ги месиме состојките додека не се соединат. Смесата ја ставаме во калап со форма на пирамида, обложен со алуминиумска фолија. Калапот го ставаме во фрижидер за смесата да се излади и да се стегне. Белата чоколада ја кршиме на парчиња. Ја ставаме да се растопи во тенџере на оган. Тенџерето со растопената чоколада го тргаме од оган. Изладениот колач го вадиме од калапот. Потоа го премачкуваме колачот со растопена бела чоколада. Откако и чоколадата ќе се стегне, го сечеме колачот на парчиња. Парчињата перфето ги редиме на чинија за сервирање. Украсуваме со цели бадеми помеѓу колачите. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 20-ина минути.